Сакам да ѝ купиш на господица па. Чекај, не кажувај ми. Сакаш да истрачам до продавницата и да ѝ купам на господица па нешто што не ми треба, потоа да дотрчам назад за да ми кажеш: "Ај, сунгеру Боб, ми ги потроши сите пари." И потоа јас ќе кажам: "Но господине Раковски, само правам како што ми рече." И тогаш ќе кажеш: "Нема сега да зборуваме за тоа или за ова, зборуваме за ова." Па, господине Раковски, сакаш да знаеш што мислам?